критично мислење, тага, среќа, седна едно место преку афоризам, бидејќи афоризмите представуваат ризница на мудрости. А по тој повод, мој денешен гостин е Јане Атанасов, председател на афористичката репрезентација на Македонија. Добро утро! Добро утро! Поздрав до гледачите, поздрав до вас во студиото и благодарам за поканата да бидам гостин во оваа емисија. Ви благодарам и вам. Како сте? Добро. Еве на самиот почеток да започнеме со нашите прашања. А што е тоа афоризам и што се може да уфати еден афоризам? Накратка дефиниција би рекол дека афоризмот е една приказна. Така? Е сега таа приказна може да биде раскажана на различни начини, зависно од тоа кој е раскажува. Ако ја раскажува, да речеме, некој сликар, тој ќе искаже таа приказна преку некоја слика. Ако ја раскажува некој романсиер, тој ќе напише роман. Афористичарот ја има таа мака, таа приказна да ја раскаже со минимум зборови, со неколку реченици или со неколку зборови. Во кратки цети тоа е афоризмот, значи афоризмот раскажува некоја приказна, опишува некоја ситуација, некои чувства, нешто што се случува, со минимум реков зборови. А што може да опфати? Може да опфати се од секојдневниот живот. Веќе спомнав, значи може да опишува некоја ситуација, може да опишува нечие чувство, може да опишува нешто што сме виделе, што сме слушнали и така натаму. Значи темите се најразновидни. Колку време вие се занимавате со опишување на афоризми? Колку за тоа ќе ми треба дигитрон. Се занимавам отповедано. Отповедано од своите седношколски денови, кога првпат се среднав со нив и видов дека афоризмите се многу слични со народните мудрости. Веројатно и народните мудрости настанале од некој поединец, ги напишал, ги кажал некој поединец, меѓутоа во тоа време не биле забележувани, останале се принесуваат од колено на колено. Денеска во модерно време се што ќе кажам и смислиме, подпишуваме. И првите мои среќавање со афоризмот беа реков некаде во средношколските денови, од тогаш се обидов јас да пишувам, видов дека можам, ми дал Господ дарба за тоа и почнав да ги пишувам. Така. А што беше клучно за да навлезете во афористичките води? Која е вашата муза за пишување? Музата не ја запозна се уште. Инаку реков дека од секогаш, значи уште од најмали нозе ме интересирале народните мудрости, она што е кажано кратко, содржајно, ама јасно. Во средношколските денови имав можност да читам еден вестник, кој за жал денеска повеќе не издегува, се вика Студентски збор. Тоа е вестник, беше тоа време вестник на студентската младина на Македонија. Меѓутоа стигнуваше и во средните школи. И јас го земав тој вестник и во тој вестник, помеѓу другите содржини, беше поместена една рубрика за афоризми. Така. Многу свежо ми останава во сеќавање афоризмите на покојниот Софи Штериовски. Тоа се моите први средби со афоризмите, тоа ми ме поттикна, се обидов, реков пред малку да пишувам, видов дека можам да пишувам и од тука се моите почетоци. Така, јас ќе прочитам вашите афоризми и одвоив неколку, па еве ќе прочитам неколку и на нашите гледачи. Љубовта е врвизен материјал во градбата наречена живот. Во некои градби е вграден бетон, а во други кал. Гугал има една голема мана. Не може да ги пронајде добрите стари времиња. Дури кога ќе пораснеш, сваќаш колку си мал за да промениш било што во светот. Кој не знае колку тежи меракот, нема право да ги критикува оние што носат таков товар. Длабочината на раната од ножот е неспоредлива со она од зборот. Ако одскокнуваш, не очекувај да те наградат, туку да те нагазат. Што се представуваат овие афоризми за вас и како вие ги доживувате? Ќе ја мал коментар за ова што прочитавте, последниот афоризм. Пред недела дена од прилика, излезе во рамка, многу убаво дотеран, на страницата на веб страната Хихирихо, што ја објавува и води нашиот познат музичар Джокси. Вчера имав таа прилика да се седнам со него на сајмот во книгата. На книгата во Скопје лично се поздравивме, му подарив една од моите книги и рече дека такви се одржени моји ги поместува почестено на неговата страница. И сега да се вратам, прашањето беше како вие ги доживувате? Како јас ги доживувам афоризмите? Беспред некој ден дома имав една интересна случка со сопругата, за некоја работа дискутиравме и не и беше јасно што сум кажал, требало да
да опишу малку пошироко, ја реков ти цел живот живееш со афористичар, не научи ли дека јас секогаш кажувам кратко без многу зборови. Значи, афоризмите ги содржувам како начин на изјаснување, на опишување на околината, го кажав тоа и пред малку. Пишувам јас различни жанрови од литературата да бидеме најасно, значи не се строго определувам за афоризмите, меѓутоа во последно време најчесто пишувам афоризми и се она што го чувствувам, што го гледувам, што сметам дека треба да биде кажано, пофалено, критикувано, да го искажам своето видување на некоја состојба, на некоја на нешто што не окружува, го искажувам преку афоризмите. Така, во вашите афоризми има повеќе смисла за хумор, за сатира близка на народот и секако менталитетот во кој што живееме. Зошто е тоа така? Ова е тема за поголема елаборација, меѓутоа ќе бидам краток. Значи, реков пред малку, различни категории на уметници или творци создаваат различни дела. Сликарите слики, музичарите музика, романсиерите пишуваат романи и така. Надаво, јас сум се определил за оваа пократка форма на изразување, што се содржи, така ли беше? Така, да. Што се содржи? Содржи тоа што ќе го кажете. Темите се реков различни и најчесто оние што сакат да бидат актуелни ги пишуваат за актуелните настани, за актуелната ситуација, за она што се случува во природата, за некои трендови, модни и така натаму. Јас пишувам се, она што ќе ми дојде во моментот на ум, нешто што ќе ме подсети во минатото, во моето детство, нешто што се случило поодамна, ама во тој момент не сум обрнал внимание, па сега излегло на површина, па го забележувам. Темите се реков на различни, инаку се трудам да биде тоа што поприфатливо за народот, за луѓето, за широките народни маси. Значи не се занесувам со некоја идеја да бидам некој врвен творец во таа област, ама да пишувам нешто што ќе го разбираат мала група на луѓе, него се трудам тоа да го кажам со обичен јазик, да го разбират читателите, слушателите, моите пријатели, да биде достапно до сите. Така. Прва ваша книга е збирка на хумористични текстови, а станува збор под наслов Насмевки. А со што се карактеризира оваа книга, да ја објасниме подетално на нашите гледачи? Ова е таа книга за која зборуваме. Таа се карактеризира со тоа што тоа е мој прв обид, моето творештво кое тоа време го чував по некои фиоки во хартиена форма, бидејќи тогаш немаше компјутери, да го соберам во една книжка, да го ставам помеѓу корици и да биде достапно во таа форма на читателите. И го направив тоа, видов дека и тоа може да се прави. И тоа ми даде овој поттик, ми ги отвори вратите понатаму да го правам тоа истото и со други книги. Оваа книга е збирка на хумористични текстови, така пишува и на неа, во суштина представа коктел од се она што го пишував до тој момент, ама што е поврзано со хуморот и сатирата. Па има кратки хумористични раскази, наречени хуморески, има хумористични песни, има скетчеви, има афоризми. И тоа е тој мој прв обид да го составам сето тоа во книга. Голема благодарност на сега покојниот Павле Стојанов, кој свој време имаше печатница во Кочани, со негова помош ја издадав оваа прва книжка. И ако дозволувате, ако имам време, би кажал еден сегмент, односно два кратки сегмента од оваа книга. На задната страница на книгата е мојата биографија, во која има една реченица која вели, отприлика вака да не ја читам сега, ама ќе ја интерпретирам. Вели дека Јане Атанасов една есен го напушти родното село, бидејќи јас сум роден во Соговијето, во село Костен дол. Тргна на јук и заедно со птиците преселници тргна на јук и стигна во Кочани. Кога правевме промоција на оваа книга, откако заврши оној официјален дел, беше дадена можност на присутите да кажат некој, ако има нешто да каже за мене, и една моја школска другарка каза отприлика дека јас како соученик тоа време кога бевме во основно училиште, сум бил многу добар другар, комуникативен со сите. После неа се јави за збор Иван Бојаджиски, ваш земјак Штипјанец, инаку мој ценен пријател, и рече не намеравав ништо да кажам оваа вечера, ама ме провоцираат две работи, таа реченица од биографијата на Јане дека тргнал на јук и ова што го кажа неговата колешка, другарка, школска, дека бил добар другар. И рече Бојаджиски тогаш,
Јас мислам дека ја некој го напуштил селото, го грешил правецот. Ако тргнал на запад, на место на југ, денеска Јане ќе беше господин човек, а тој остана само човек. Така. Тоа е првиот сегмент и уште, само уште една реченица. Овде, во оваа иста биографија, има едно техничко решение кое вели дека Јане Атанасов, една реченица која вели дека Јане Атанасов, освен на Насмевки, значи тоа е оваа книга, е автор уште на две прекрасни дела, синот Панчи и ќерката Марија. Ето, зборчето дела е графички решено така што е Л, кај Л буквата е ставена уште една буква Ц. Така. И се помести на едно погоре, едно подоле и може да се чита и како дела и како деца. Значи, децата се наши дела и книгата е на моје дете, така го чувствувам тоа. И на оваа реченица, покојниот Владо Јоцик, архитект по струка и карикатурист, еднаш ми рече дека една цела вечер се восхитува на ова техничко решение. Мало, ама интересно техничко решение. Така, еве, еден... Извинувам, бев малку подлука, ма сакав овие два сегмента од оваа книга да ги потенцирам. А секако и гледачите слушна една интересна информација за вас. Секако и гледачите слушна една интересна информација за вас и за збирката Насмевки. Имате уште една збирка, се нарекува за Немирен сон. Ке се надоврзаме од преходното прашање, што се карактеризира пак оваа збирка? Не е уште една, имам јас повеќе збирки. Ова е последната од моите збирки, односно втора збирка со афоризми. Ова што беше, реков, е коктел од различни жанрови. Тоа е првата моја издадена книга, втората издадена книга има наслов Кочанска мистерија. Ако останатите моји книги се книги за смејање, ова е книга за плачење, ова е една потресна историја за мојот покоен брат Спаси Атанасов. Следна поред беше, колкуто за доказ дека не пишувам само афоризми, збирка на хумористични текстови или хуморески под наслов АУУА, и тука има едно многу интересно техничко решение. Се чита исто и од лево на десно и од озгоре надолу и од овој нагоре. Тоа е збирка на хумористични приказни, односно хуморески. Таа е третата поред моја издадена книга. Ќе извинете малку автореклама, ама не е проблем. Бидејќи вие спомнате последната, да стигнеме и до неа. Ова е предпоследната книга моја, односно прва книга на афоризми под наслов Зипувани вистини. Интересен наслов, кои не сите го разбираат, и интересни технички решенија внатре, бидејќи сите афоризми поместени внатре се така. Се интересно технички решени во кратки црти. И еве сега стигнавме до мојата последна книга Немирен сон. Ова не е ставено во заграда, па може да се чита и како мирен сон и како немирен сон. Зошто вако двојствен наслов? Затоа што реков пред малку, афоризмот е некоја приказна. Раскажува нешто. Кога го чита читателот поединечно секој афоризм во оваа книга, на некој ќе се насмее, на некој ќе се подзамисли, некој може би ќе го погоди, ама во целина кога ќе прочита, некој ќе остане задоволен со ова што го прочитал, ќе се релаксира и ќе се легне мирно и ќе спие. Така. Меѓутоа, некој ќе се најде многу засегнат од некој од афоризмите во книгата, па нема да има мирен сон и нема да може мирно да спи, и затоа е тој двојствен наслов. За мирен сон или за немирен сон. Така. Хуморот е сегмент од вашето богато и разновидно литературно творештво. Како реагираат на сето тоа читателите? Јас од поводан реков дека се бавам со пишување, уште во своите средношколски денови, за почеток почнав со поезија, како и сите на тие години, па после се преориентирав на хуморот претежно. Значи, повеќе сегменти од хуморот, како што кажав овде, дека имам и други текстови. Членувам од тоа време некаде од тие мои средношколски денови во литературниот клуб Копнеш од Кочани, кај што им на своји средби, на настапи разноразни читаме. И секој пат сум наоѓал забелешки кои ќе најавуваат наши членови ќе ви прочитат по една своја песна. Сега е наред тој и тој да прочита своја песна, јас ќе кажам на крајот, и бидејќи цело време се потенцира песни, јас ќе кажам дека не се вклопувам во оваа концепција. Јас ќе прочитам нешто друго што е надвор од сето тоа. Така што секој пат бев интересен во настапите, се раздигував од другите мои колеги. Иако имам и песни, и тоа претежно со хумористичен текст, знам да читам и песни, меѓутоа најчесто читам нешто друго. Во последно време претежно афоризми. И знам дека секој пат сум убаво примен од публиката. Така. Сите
мои колеги од литературниот клуб Копне што настапуваат и добијат аплауз, меѓутоа јас ќе добијам посебен аплауз и овација од публиката, значи публиката го сака ова, го прима многу. Така. Со вашите афоризми застапени сте во две антологии, антологија на македонски афоризам и антологија на балканскиот афоризам, а да ја објаснаме на гледачите подетално за што се работи. Антологијата на македонскиот афоризам е издадена 2008 година во Белград, двојазично на српски и македонски јазик, од страна на нашиот колега афористичар од Македонија од Скопје, Васил Торевски. 2007 е таа издадена, 2008 веќе наредната година е издадена другата антологија, антологија на балканскиот афоризам, од истиот автор, на исти начин во Белград, двојазично српски и македонски. 2013 година издадена е од истиот автор македонско издание на македонската антологија, антологија на македонскиот афоризам под наслов Врели мразеви, така се викаше таа книга која издаде Васил Толевски, во неа се поместени автори од Македонија кои било кога твореле афоризми. Јас сум застапен. Било тоа прво двојазично издание на антологија на македонскиот афоризам и во ова второ под наслов Врели мразеви, застапен сум и во другата што е антологија на балканскиот афоризам и 2015 година излезе една интересна книга од автор од Србија, авторка поточно бидејќи се станува збор за жена, Јасмина Буква се вика. Таа е приредувач на оваа книга и таа не носи наслов антологија, меѓутоа е нешто слично како антологија, таа е многу, многу поширока, зафаќа, речиси, автор речиси од цела Европа, под наслов Кој е кој во афоризмот, или на српски Кој е кој во афоризмот. И во таа книга сум и јас застапен. Значи, освен во овие две антологии и во оваа книга, застапен сум уште во 15-тина, може би, прегледи, разноразни билтени, заеднички изданија со други автори, со неколку автори, со повеќе автори. Еве вчера во Скопје на самот на книгата промовиравме една таква книга, се вика Будење на петел. Тоа е книга со илустрирани афоризми од, скоро речи, од поширокиот Балкан. Значи, застапени се некаде 120 автори, ми се чини, од балканскиот простор, не само од Македонија и надвор од нив. Еротски афоризми, илустрирани, прво нешто вакво, прво вакво издание на овие простори и во таа книга исто сум застапен. Значи, застапен, освен овие мои лични изданија, застапен сум во многу други изданија. А овие две што ги споменавте и оваа што ја кажав јас, кој е кој во афоризмот, се некои да речеме кои оскупнуваат. Така, вие сте председател на афористичката репрезентација на Македонија. Колку може тоа да биде напорно? Да расчистиме прво што е тоа афористичка репрезентација на Македонија, тоа е здружение на граѓани. Така. 2013 година првпат одржавме една манифестација за која ќе стане збор малку подоцна, верувам во овој разговор во Кочани, собир на мои колеги афористичари и настапивме пред публика. И тога спонтано се роди овој назив афористичка репрезентација, значи тоа ние сме некои репрезентативци кои ги бранат боите на Македонија на полето на афоризмот. Бидејќи бевме наредени 11 луѓе на Бина, на настап пред публика, спонтано ми дојде, јас ја водев таа емисија, спонтано ми дојде она дека представуваме некаква репрезентација и тоа го наметнав како термин, афористичка репрезентација на Македонија, скратено АРМ, кој малку се подудара со Армена Република Македонија, меѓутоа во нашиот случај е нешто друго. Значи, произлезе како група дека со ова име се идентификуваме, колегите мои го прифатија, публиката го прифати и стана многу интересно. Веќе на редната година, 2014, формира се Сдружение на граѓани и логично се наметна тоа да го земеме тоа име. Е, со тоа им направивме малку проблеми на административците по разни институции, бидејќи по некое непишано правило, кога зборуваме за репрезентација, се знае седиштето е во Скопје. Така. Во овој случај седиштето е во Кочани и затоа вика многу пати им правиме проблеми кога ќе напишат афористичка репрезентација на Македонија, а Кочани, седиште Кочани. Значи од таму почна тоа. Избавме иницијативен одбор, формиравме здружение, тела на тоа здружение се наметна онака баш спонтано, бидејќи јас го нафречи си целата таа работа околу формирањето на тоа здружение, да ми избират мене како председател прв. Ланската година имавме изборно собрание, после две години се менуваат работите. Некои луѓе во раководството ги променивме, меѓутоа мене пак повтор пат ме избра и сега го имам пак
И имам таа привилегија или таа казна да видам председател на тоа сдружение, а прашањето беше колку е напорно, напорно е. Прилично е напорно ако сакаш да работиш нешто. Така. Ако формално постои сдружението само, колку да постои, колку да се рекламира дека си председател на нешто, тоа воопшто не е напорно, меѓутоа јас сум човек кој работи, така што понатаму ќе кажам понешто за нашите активности и ќе видите дека е прилично напорно. Така. А кои се дејностите и темите на ова сдружение? И сега ќе се вратам на ова што го спомнав пред малку. Првата наша представа беше таа представа 2013-та во Кочани, која нарековме Вечер на македонски афоризм. Од тука почна, од тука се наметна идејата да се формираме како друштво, за да одржуваме таа манифестација. И таа манифестација трае, секоја година се одржува. Годинава ја одржавме по петти пат, јубилејно. И основната поента поради која се формира ова здружение беше токму таа манифестација. Меѓутоа, не останавме на таа манифестација, го проширевме нашиот репертуар на представи, на настапи, па организиравме представување на наши автори пред публика, настапи надвор од Кочани, предавања по училиштата, часови по хумор и сатира, презентација на нови дела на наши членови, на нашето здружение и на членови од страна. Така што имаме доста богат репертуар на активности. Дел од нив ги, реков, спроведуваме во Кочани, дел од нив и надвор. Па можам да се похвалам само до сега дека сме имале настапи во општината, така што работаме јас Чишиново, во Блешево, во Струга, Охрид, Тетово, Струмица, Делчево и така. Еве сега бевме на 1 април во Делчево во една фирма, во едно предпријатие, се представивме и се представивме во една природна локација, амбијант, манастирски комплекс Балаклија, тоа е на потезот од Делчево кој се оди према Голак, изборреден, не секој дневен амбијант за представување на афористичарите, меѓутоа испадна дека направивме многу убава представа. Така што представи правиме различни. На 27.3.2017 година беа објавени резултатите од конкурсот за најдобар афоризам, а што го распиша токму Сдружението Афористичка репрезентација на Македонија, а темата беше луди и збунети. За учество имаше пријавено 14 автори. Како поминавте? Пред малку ја спомнав манифестација која годинава се одржуваше по петти пат. Од нејзиното трето издание воведовме уште една новост во таа манифестација, распишуваме годишно конкурс за афоризм на зададена тема. Обично пракса е оној што ќе победи таа година, што ќе добие прва награда, да ја даде темата за наредната година. Предходниот победник беше Миле Ѓурѓиовски, тој ја даде темата за оваа година, за ова што го спомнувате вие. Имаше одзив по нашите правила по статутот, е кажано дека се доделуваат три награди, меѓутоа, бидејќи имаше голем одзив, бидејќи имаше квалитетни афоризми, жирито одлучи да даде повеќе награди. Освен трите, прва, втора и трета награда, додели една специјална награда и додели две дипломи. Ако треба да ги кажам добитниците, ајде ќе ги кажам за да добиат гледачите увид кој што се конкурирал. Васил Толески, што го спомнав пред малку, што ги направи овие антологии наши од Скопје, ја доби првата награда, втората награда ја добив јас, трета награда ја доби Маријан Ангеловски од Скопје, млад афористичар, надежен афористичар, кучанската публика го прима со аплауз постојано, тоа е постојан гостин на нашите вечери во Кочани. Специјалната награда ја доби Наташа Ќурчиска од Делчево, од Пехчево. Дипломи добија Маријан Ангеловски доби трета награда. А дипломи добија Ристо Филчевско Струмица и Кузмановски Александар од Кичо. Така. Еве честитки и до нив за добиените награди и дипломи. И само да кажам дека овогодишниот победник Васил Толески ја зададе темата за наредната година. Темата е, ова беше малку интересна, ова е малку грозно, грозоморно, меѓутоа тоа е составен дел на нашиот живот. Темата гласи Војна и мир.
Па ќе видиме до година што ќе добиеме на таа тема од нашите колеги афористичари. Така, на 31 март на македонскиот афористан во организација на афористичката репрезентација на Македонија, ќе ни кажете ли како помина оваа манифестација и кои беа содржините? Манифестацијата помина по оценка на гледачите во салата и по оценка на ова што го добивам сега како фидбек, што би ректе модерно, нели, на интернет и во контакти со мои колеги и со луѓе кои гледале, беше фантастично. Значи имавме посета невообичаена за вакви манифестации, бидејќи учествувам често на вакви приредби и во состав на оваа репрезентација и надвор од неа, кај што публиката е некаде просечно 20 до 30 луѓе, кај нас имаше преку 80 луѓе присутни, што значи дека имавме добра посетеност. Содржините беа многобројни и верувам дека публиката беше задоволна. Значи, освен овој составен, да речеме, носечки дел на манифестацијата, читањето на афоризми од моите колеги присутни, кои годинава беа 10 на број, имавме содржина додолуваја на награди, ова што го кажавме пред малку, наградите по конкурсот ги доделивме. Имавме додолуваја на специјална награда за животно дело на наш познат македонски автор. Автор на повеќе полиња, меѓутоа ние наградивме на полето на хуморот и сатирата, односно афоризм, тоа е Лјупчо Ситјановски. Лјупчо Ситјановски доби специјална плакета од нашето здружение, како долгогодишен творец на афоризми, на нивно творење и популаризирање. И за прв пат годинава имавме гостин од Република Србија, гостинка поправо, наша колешка афористичарка, која прави многу за афирмација на македонската афоризм во Србија, издава посебни билтени, издава посебни изданија, прави илустрации на афоризмите на нашите колеги и ги постира на порталите која таа ги води. Станува збор за Дејана Саиловиќ. Таа ни беше гостинка на вечерта и со тоа јас го збогативме репертуарот на настани. И некаде са типол, кога што траеше целата манифестација, ни беше малку времето за да презентираме се што имавме и народно едноставно кој беше присутен тука остана воодушевен од настапот. Така. Што е следно, што да очекуваме од вас? Кои са вашите едни планови? По од мене можете да очекувате се, освен тоа да седам мирен, да не работам ништо. Јас не знам да седам мирен, постојано нешто работа. Спомнавме за книгите мои, ова се 5 издадени мои книги. На лагери има уште некои 3-4 книги, комплетно содржински оформени, меѓутоа ќе треба уште малку некои технички доработувања и ќе треба она најболното да се обезбедат финански средства за да се отпечатат во печатена форма. На Фейсбук имаме група под исто во име Афористичка репрезентација на Македонија. Јас сум таму администратор, ја водам таа група, секојдневно мои колеги постираат таму афоризми, правиме осврти на некои настани, како што беше овој настан пред малку, што го спомнавме, петата вечер на македонскиот афоризам. Подсетуваме на наши починати колеги, објавувајќи нивни дела и така натаму. Значи, тука сум активен секојдневно на таа работа, пишувам по нешто ново, се договараме за следни активности, најверојатно наскоро ќе имаме уште во едно училиште предавање на тема хумор и сатира. Правиме некои договори за гостување по наши градови, кај што не сме биле, да речеме, Свети Николе, Крива Паланка, Радовиш и така натаму. Во договор сме со една од нашите членки на афористичката репрезентација на Македонија, Скопјанка, таа неодамна издаде своја книга, пред 3-4 дена имаше промоција на таа книга во Скопје. Во наредниот период, најверојатно мај или јуни, ќе направиме нејзина промоција во Кочани. Инаку за истата таа пред 2 години правевме промоција на претходната нејзина книга во Кочани. Така што активности ќе имаме постојано и јас постојано сум активен на оваа област. А освен оваа област имам и други хобија и други области кај што работам, така што нема да седам мирен и веројатно ќе имате можност некој пат да слушнете за некоја активност. Ние ќе очекуваме. Што сум направил? Ова, и за да имате можност да кажете тука и евентуално да се најдеме некогаш пак во некоја слична емисија. Така, се разбира. Може ли за самиот крај на овој прекрасен разговор да им прочитате нешто на нашите гледачи од вашите афоризми? И ве нешто по ваш избор. Кога авторот ќе треба да презентира нешто свое, а поготово ако има голем избор, ќе биде секој пат во дилема што да избере, јас ги избрав овие 5-6 афоризми, да се надевам дека ќе бидат интересни за вашите гледачи. Едни мажи ловат риба, други бркаат мачки,
А супругите и на едните и на другите тврдат дека одат по курви. Поединци секојдневно преживуваат манифестации, манифестираат идиотизам. Знам во која грмушка лежи зајакот, ама се плашам од мечката што го штити. Се ми е јасно, затоа така често ми се стемнува. И еве ова што е актуелно со оваа наша Европа во која некако да влеземе. Джабе стоиме пред портите на Европа. Таа не се отвора со калаус, туку со кодиран клуч. Така, ви благодарам. Ја сакам да ви се заблагодарам за одвоеното време и што бевте мој денешен гостин во студиото на Рано наутро. Ви посакувам многу успех, здравје и секако ние ќе продолжиме да ги читаме вашите афоризми и да очекуваме уште многу-многу нови. Благодарам јас уште еднаш за поканата, поздрав до вашите гледачи и како што реков пред малку, најверојатно многу брзо ќе имаме некоја активност која веројатно ќе се најде на фреквенциите на вашата телевизија. Така, па уште еднаш ќе можеме да помуабетиме и да им прочитаме дел од вашите афоризми. Секој време повеќе ме повикат. Ви благодарам. Поздрав. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието што го последивте овој разговор со Јане Атанасов, председател на афористичката репрезентација на Македонија. Останете на оваа фреквенција бидејќи следува секако програмата на Рано наутро.